Ние сме во живот. Добро вечер на сите. Надвор, кажи ми ти ми. Добро вечер. До вечер на сите, 8 часот и 2-3 минути. Се надам дека не слушате веќе на радио. Добро вечер за сите оние кои што се вклучуваат на интернет. Ќе се надам дека ќе дојдат малку подоцна, малку повеќе луѓе. Добро вечер на Тони, повторно доцниш, дојде 5 минути пред почеток на емисијата. Значи јас сум тука 1 час пред почеток. Значи нема врска. Како ве нема? Значи нема, нема, немаш доказ. Немам, имам, да, да, има ова камери, како се вика долу. Сечено, лепено, крирено, мандирано, не признавам. Не веруваш во ништо тоа. Тука нека е добро вечер и овој чуден, чуден октомври, да ти кажам. Многу чуден октомври, ова што ќе биде, не ми е јасно. Уште да? Колку вака топло ќе биде, не сум сигурен, не знам. И неќам, веќе сакам дошт. Сакам дошт. Туку напорен беше денот, да признаем. Денеска беше многу напен ден, ние денеска цел ден снимавме луѓе за денешната тема. Мислам дека е време да кажеме, зборуваме за насилството во училиштето или за булинг. Оние кои што не гледат на интернет можат на екранот да забележат некои слики кои што ги изводив, ти се паѓаат. А овие двете девојки сега се подсмеваат на некоја, на таа трета, да, а таа е жртва на интернет насилство. Да, веројатно. Мислам за оние кои што не слушаат на радио, ние се коментираме тука фотографии на кои што гледаме на екран. Е, тука овој десната страна е жртва на насилство од левата страна. Што мислиш да? Да, точно овој од десната. Аха. Мое десно, твое лево, тие работи. Ние сме на универзитетското радио Угода FM. Добро вечер за оние кои што се на 90 МГц во автомобили што не слушат, оти многу малку слушаат дома радио, за жал. Да, да. Ама на интернет ги поздравам сите кои што се со нас на Угода FM, на Facebook, во стримингот, и мислам дека избравме тема која, Игор, е актуелна многу. Мислам да. Ја имало од секогаш, и мислам дека многу повеќе има од колку сакаме да признаеме. Последни случаи се, ако не се лажам, случајот во Неготино каде се тепа, односно тепа две девојки, друга девојка, така некој беше, другите гледа од страна и снима. Да, и тоа, и та, и за тоа говориме во ова, во ова издание, во оваа емисија. Темата е премногу комплексна, ние тоа го сфативме кога почнавме да истражуваме дека е многу сложена, многу слоевита и дека на тоа ни му кажав што пред емисија многу е, како се вика, сериозна, па не можеме да се шегуваме многу за тоа. Како ти кажував јас сигурно, значи кога зборевме, кога зборевме како да го дефинираме едно прашање, се реков многу ми е широко, многу опфаќа, на вистина, затоа јасно што... Facebook виде како го дефини, како го најавив, дали штипските училишта кријат страшни приказни за насилство меѓу учениците, дали Македонија е земја со најмногу насилство во светот во училиштата. Слушајте, споделете ваше искуство, дали знаете некој кој што бил предмет на насилство, насилството не смее да биде премолчано. Но ми е драго што кога ја најавивме темата, тони многу луѓе и ми пишаа, споделувајќи нивно искуство за тоа кога биле предмет на насилство. Јас имам пример. Луѓе, не само што биле за мене, за мене се обидов да се сетам, ама искрено имам, имам споделено од мои колеги, пријатели, оно што тие го дознале за дел од училиштето, што останува некажано. Некажнето, некажано, несанкционирано. Не мразен збор и санкционирано. Ама, да кажеме само, значи, мојот личен впечаток, кој гледав тие примери, и кога гледавме филмови во Соединетите Американски држави, Америките филмови, иначе тоа беа така, да. Нели, викаме, кај нас, зар така ќе прават? Кога дознавме дека се случува кај нас, тогаш сваќаме дека ѓаволот. Секаде се случува и од секогаш се случува, само проблемот е што некогаш тоа се сметало за нормално. Нормално е да се зафркаваат меѓу себе децата, или нормално е едно дете постојано да трпи за фраканци, изолирање од групата, постојано му се лепат етикети, имиња, надимаци и така натаму. Тоа беше нормално и смешно дури и за родителите. Меѓутоа сватија и со науката сватија дека, впрочем, тоа остава трајни, сериозни последици врз психолошкото здравје на детето. И дека тоа... може би раѓенови насилници. Раѓенови насилници. И знаеш што е најинтересно, Тони, од се? Тој што прави насилство, веројатно и самиот жртва на насилство. Ако некое дете во своето училиште е насилник, тоа е големи се шансите дома врз него да се врши насилство. Да, последица на тоа. Да. Затоа што тој дискурс, тој, таа околина за него станува нормална. Но, многу,
Јас сфатив кога разговаравме дека и со нашите соговорници дека е многу сериозно на некој начин тоа што ние го имаме како една приказна. И во секој случај мислам дека е на работа на која што сериозно треба се земе предвид. Затоа што не е само физичкото насилство, тоа е она која што најмногу го добива публицитет, нели, ќе кажат се степали ученици, степали некого, ама многу посериозно ми се чини е она што е психичкото насилство, екскомуницирање на дел од децата, ако нека ученичка ја сметаат за грда, па ќе ја напаѓаат, и мислам дека тоа е она што многу повеќе треба се. Рековме ние дека имаме на вистина дознавме многу поширок осег на она што ни се случува во оваа област, од да. Разговорите кои што ги имаме, бајаги снимки. Имаме снимки, се надам дека кога ќе ги пуштиме снимки, да ќе можеме што да коригираме во аудиото, ако има повторно некаков проблем. Јас сум како малку, сме како малку успорени. Успорени, да. Добро. Да, имаме доста, да шегуваме, доста снимки. Јас само ќе кажам за почеток што снимивме, што истраживме, со кого разговаравме. Меѓутоа, предходно само морам да направам мала најава околу поврзано со булингот, дека многу и од овие, како се вика, и од психолозите кои што ги контактиравме, и од професорите објаснуваат што е булинг. Меѓутоа, еве и јас ќе објаснам дека стварно збрза непосакувано агресивно однесување во училиште кое не застанува таму, туку продолжува да ги следи децата во домот преку интернет мрежите и така натаму, што е уште многу посериозен проблем, затоа што интернетот е само уште едно место каде децата можат да трпат оние кои што препознаваат вакво нешто, кои што сметаат дека можат да споделат, нека ни пишат на Facebook слободно и ние ќе го прочитаме сето тоа, а и мислењата на нашите слушатели ќе ги слушнеме, затоа што јас себе имам, реков од денес, имам една ме пријател, како што ви неам директно искуство, но ќе споделам што се случува во едно училиште. Да. Но мислам дека можеме полека да одиме и со тоа што го имаме, бидејќи ние разговаравме на темата како се справуваат во училиштата, кои пријавуваат ли воопшто, колку сериозно се сваќа се во, разговаравме со педагог, со психолог. Да, јас ќе кажам да, снимките, Весна Трајковска, кој што е психолог во средно училиште во Димитар Влахов. Не, во Весна Трајковска, да, во основното училиште во основното Димитар Влахов. Која што е прва на во оваа наша листа за говорници, да речам, или изјави во оваа вечер. И да кажам и за нив дека ми е криво понекогаш што не можеме комплетно се да пуштиме што сме разговарале, да. Треба да вадиме делови, затоа што разговорите беа изморено добри. Да, разговорите беа добри, меѓутоа ние затоа што се мора да спакуваме во еден час, мораме да ги сечеме тие снимки на по една и пол минутка, така што мислам дека толку се сите снимки, имаме околу 3-14 снимки. Одиме со Весна Трајковска за почеток, значи таа е психолог во основното училиште Димитар Влахов и таа го објаснува што е насилство или што е булинг и какви типови на насилство има, и да слушнеме. Тоа е форма на трајно и зачестено корицење на негативни од постапки кон еден ученик или кон една личност, од група или поединец, кој има за цел да нанесе некаква физичка, емоционална, психолошка штета. Значи, тоа е намерно повторувачко однесување кое има за цел да повреди некого. Е, сега во училиштето може да се случи насилство, но многу почесто се случуваат всушност меѓусебни конфликти, што треба да го разликуваме. Конфликт и насилство не е исто. Разликата меѓу конфликт и насилство е тоа што во насилството немаме иста моќ на двете страни. Значи, едниот насилникот е посилен, на некој начин е доминанден, може да злоупотреби својата положба на сила или моќ, додека жртвата е обично послаба, помлада и нема механизми да се справи со однесувањето на насилникот. Сега психичкото? И психичкото насилство исто овде спаѓа. Значи, психичко насилство е секое малтретирање со зборови, наврдување, огварање, ширење на гласини за една личност, исклучување од групата, значи намерно издвојување на детето од групата во која што припаѓа, тоа е психичко насилство. Психичко... Да, може да се забележи и присутно е меѓу децата. Карактеристично тоа што кај момчињата често
е по-застапено физичкото насилство, значи тие се по-физички, по-агресивни, додека ова психичко насилство повеќе го зрекаваме во групите на девојчи. Ева, слушате. Слушнаа нашите слушатели изјавата делно како објаснување на Весна Дајковска со која што имавме разговор. Таа е психолог во основното училиште Димитар Влахов, така е. И мислам дека слушна и отлика што е булингот, но и кои се најчесто застапени. И ова накрат ме интересно, кај девојчињата повеќе како беше вербално? Вербалното насилство, кај машките повеќе е физичкото насилство, што и е логично, е логично, да, некој доаѓа логично. Меѓутоа, во секој случај, се согласува дека постои и дека го има во учиштата и дека треба много се работи на тоа. Јас само ќе кажам дека веќе имам некои коментари кои што ме споделија уште преходно за што се случувало, да речам, во едно училиште. Вели, темата е супер, имав школски девојчиња кои што ме чека после училиште за да ме тепаат. Сметаше тоа што бев одлична ученичка и што имав добри оценки. Моите активности бев изолирана од сите женски активности, затоа имам само близки другари. Кога односите ни беа окей, после училиште психички ме малтретираа. Ми наметнуваа нивни размислувања за моите според нив неприфатливи постапки. На многу пати ќе одидев кај другарка која што беше близу во училиштето за да се јавам да ме пречека за да си одам дома. Такви многу слични непријатни случаи кои ги надминав кога еднаш физички им се спротиставив. Една што постојано ме тепаше, ме нападна пред час по македонски, почна да ме удри по главата, станав, прво ги фатив раците и ги зарив ногтите, таа положи да ме маа по главата, седнав на столчето, пред да постапам како бил, и велев многу пати да престане, многу пати кога положи да ме тепа, возвратив на тоа. Не очекуваше такво нешто, оти предходно бегав, а не се тепав, ми скисна да бегам и реагирав. Тој период од ученичкиот живот траеше со години и беше катастрофално мачен, ама сега одам против се и секој што ме малтретира. Да, значи, ова е искуство кое што вели дека се сменила и се борела за себе девојката. Абсолутно, да. А пак оставило последица, тоа е си неве и го памети сосема јасно. Јас мислам дека, Игор, ова е интересно искуство, јас имам уште и реков дека имам од мои пријатели и мислам дека не е што да го споделим и тоа сега да го видиме. Да, ова мислам дека не е во штип што го споделив сега искуството, меѓутоа имам многу слични случаи кои што се и од штип и од штипските училишта, случаи кога дечињата на еден или на друг начин, дечињата, децата и возрастните, мислам тие се понекош и возрастни момчиња и девојки во средно училиште кои што се предмет на или жртви на насилство. Еве, од едно училиште во Штип, вели, нема вели директно искуство, но можам да ти кажам што се случува кај моето дете во едно училиште. Децата имаат проблем со повторувачите во наводници кои во второ одделение имаат по 12-13 години и ги вознемируваат децата кои одат во тоалет, им ги тескаат вратите во тоалетите, им гасат светла, ги задржуваат вратите затворени, сепак станува збор за разлика во години. Реагирано од родителите, одговорите дека и тие треба да учат некаде. Uh-huh. Не знам, значи ова е случај, нема да кажам училиштето која, ако треба. Ова е исто класичен случај. Зиштото училиште, вели, имало педофил околу училиштето, се мотал, пријавувале родителите, но ништо немало ни полицај за дежура околу училиштето. Да, ова е, да, тоа е сосема друга тема, меѓутоа, во секој случај, го шируваше ли ова видеото на што е во живо? Да. Okay. Да. Во секој случај ова се други теми, меѓутоа интересно е тоа што училиштата мора да ја преземат одговорноста за овие случаи и мора да реагират и проактивно, меѓутоа и активно кога се случува. Многу ми имам некои статистики во светски рамки кои што ги извадив. Вели, во светски рамки околу 160.000 тинејџери во развиените земји не одат на училиште секој ден поради булинг. 17% од американските ученици пријавија дека биле жртви на насилство 2 до 3 и повеќе пати во текот на месецот во едно полугодие. Еден од четворица наставници, е ова им беше интересно, не смета дека булингот е нешто лошо и би интервенирал само во 4% од случаите. Само во 4%? Да. Значи, да, апсолутно, наставниците не можат да го препознаат булингот во односно насилството во училиштето. Ја мислам дека една од причините што
не поминува доволно време со самите ученици. Тие доаѓаат само за час, една минутка пред часот, си одат веднаш после завршувањето на часот, не се со децата здраве. Не се со децата за време на одморите, немаат заеднички активности и така натаму, туку се во некоја формална средина. Тие први можат да препознат. Апсолутно, реално, апсолутно. Реално, тоа првото, и мислам дека во една од изјавите се спомену дека посебно оделенските наставници би требало да препознаат и препознаваат. Не знам, но ова е загрижувачки само 4%, ако е така во светот, кај нас како ли ќе биде? Не ми е јасно. Многу помалку. Да. И за жал, прилично сериозна констатација. До 14 годишна возраст, помалку од 30% од момчињата и 40% од девојчињата би разговарале со нивните врсници за булинг. Над 67% од учениците сметаат дека училиштето лошо одговара, а висок процент на учениците сметаат дека помошта од возрастни е недоволно честа и неефикасна. Јас мислам, Игор, дека моје мислење, мој впечаток е дека многу помалку е застапено физичкото насилство веќе. Многу физичкото, да, можеби, меѓутоа психичкото насилство и интернет, сайбербулинг. Потешко е за препознавање психичкото, да, и сайбербулинг. И сайбербулинг е многу многу сериозна работа, особено во ова ново време. Родителите не внимаваат на тоа дека децата можат да бидат и они насилници, меѓутоа можат и да бидат предмет на насилство. Сега се сетив за нешто друго, знаеш, дека имаше примери на објавување на фотографии од професори, да, наставници, наставнички. И од деца. Да. Интересна работа. Еве, и на тоа се сети се. Ајде, слушнеме втората снимка. Професорот Кирил Барбареев, кој што е инаку доктор по педагошки науки, зборува за тоа какви типови на насилство постојат во генерално во светски рамки. Тоа насилство може да биде вербално, може да биде и физичко, но внатре во поделбата на вербално и физичко може да се направи поделба на емоционално насилно однесување, на сексуално насилство, на економско насилство, многу застапено. И ако направите една анализа да видите кое е тоа најчесто застапувано физичко насилство, е примена на физичка сила помеѓу децата, буткање, удијање, штипање, кубење, нанесување на некакви повреди. Се почесто во овие 10 на 15 години има и така наречено економско насилство. Економско насилство е се употребува физичка сила, но не целата физички да се повреди детето, туку да му се нанесе, да му се уништи она што го носи, што го има, да му се земат пари, да му се земе облеката, да му се земе опремата, некој телефон, компјутер, ташна и така натаму. Сексуално насилство е непосакуван физички контакт и навредливи вербални коментари кои имат некакво сексуално значење. И така наречено емоционално насилство, което всушност се постапки кои се штетни за психичката состојба на жртвата, на детето, и тоа може да се направи без директни физички или вербални контакти. Тоа е, во литературата ќе го сретнете дека тоа е особина на така наречените лукави луѓе. Ова е многу работи. Да, многу работи, Барбареев. И мислам дека уште побитно што како човек кој што е ангажиран во овој сектор на факултета за образовани науки, кој што се подготвуваат наставници, смета дека е извонредно важно да се третира оваа тема. Мислам дека вредеше да се слушне тоа што има да го каже. И денеска нешто беше интересно споменато. Немаат крај јавен, така јасен и транспарентен случаите, неготинскиот случај не доби. Мислам дека може би дел од тоа е родителите кои што сакаат да остане тајно тоа, а првиот проблем, впрочем, за насилството е да не се говори за него. Да. Тоа е првиот проблем. Да, тоа на некој начин е поддршка, тоа на некој начин е соучесниство. Не знам, уште пострашно беше тоа што, ако се сеќаваш, уште пострашно беше што имаше деца од страна што гледаат таму и не реагира, туку снима. Да, тоа беше катастрофа. И мислам дека ајде да слушнеме и третата снимка. Славица Глигорова, кој што е педагог во електротехничкото училиште, така ли? Електромашинскиот училишен центар во Штип, кој што разговаравме денеска, на времето бил карактеристичен најмногу по тоа што се викаше каубојска школа. Или ние рековме дека тоа на некој начин дискриминација. Тоа е дискриминација. Не е насилство. Не е.
Ама, еве, ние имаме пример, нашиот Саше таму учеше, Саше, што беше тоа што се правеше, како... Бостан? Како? Така го викаат, мислам, смешно е, ама... Со отставање на... Ти се го стават палтото врз глава и те удираат. И тоа е... Се правеше и во гимназијата и јас бев сведок на тоа. Да, абсолютно, тоа е физичко насилство. Сериозно физичко насилство. Имам една шега, ки те кажам за тоа, ама не можам во програма, ки те кажам надвор од програма. Ајде Саше, да слушнеме. Да слушнеме Славица Глигорова, која што е педагог во ЕМУЦ. Дали има насилство според неа, според незиното искуство? Колку често, не само во ЕМУЦ, и општо ваше мислење имате, има случај на булинг, односно насилство помеѓу учениците, психичко или физичко или вербално? Па вака, во училиштето во кое работам, како училишен педагог, можам слободно да кажам дека од година во година се намалуваат случаите на насилство помеѓу учениците. Многу повеќе е застапено вербалното насилство, а многу поретко физичкото, психичкото или во поново време електронското насилство. Па пријавуваат и за електронско насилство, иако ние како училиште потешко можеме нели да дојдеме до сознание, меѓу тоа од страна на учениците и родителите се случува да пријавуваат и за ваков вид на насилство. Но на работилниците учениците научија како да препознаат насилство и каде да го пријават. Се запознаваат со формите на насилно однесување, што е медијација и зошто е лошо насилното однесување. Исто така, на овие работилници беа презентирани и едукативни филмови. Учениците изработија постер и флаер со кратки пораки во кои го искажуваат својот став против училишното насилство. Можам и некои од пораките да ги спомнам од флаерот. Еве, например, насилството не смее да се толерира, пријави насилство, секој има право на безбедност и жртвите на насилство не смее да останат сами. Така, проект имале, знам за тоа и тоа е добро. Тоа е добро. Да. Ама имаме и друг печаток. Значи, како да оставено се на некакви проекти, државата, може би, Министерството, надлежните треба да размислуваат за стратегија. Затоа што имам еден впечаток и денеска, дека се има сознанието во себе, дека го има булингот. Да, абсолютно. Ама како уште да не се смета како нешто сериозно, обшто кога размислувавме за оваа тема, и мислам дека, добро кажа, дали беше Славица Глигорова, или Весна, мислам дека спомена дека да, границата која се премине од обичен конфликт во булинг или насилство. Да, да. И мислам дека тука имаме уште проблем воопшто. Психолозите ќе го препознаат, ама колку наставниците ни се подготвени да го препознаваат, колку родителите ни се подготвени да го препознаваат. Бидејќи родителите, освен како она за оценките кои се расправаат со наставниците, ако му се рече родител дека неговото дете проблематично нападнало некое друго дете, прво ќе бара оправдание за собственото дете, потоа ретко признава. Да. Тоа е многу лоша работа. Една пријателка на Facebook ме подсети за сексуалното насилство, кое што е многу присутно на факултетите, според таа студентка, и вели дека има случаи на факултетите кога асистенти или може асистентки се додворуваат на студентки или студенти. Сега не знам тоа која граница може да ја има, нели имаше дека ако ја злоупотребува својата позиција, ако ја отпознава, што тоа се веќе возрастни личности, ако ја злоупотребува својата позиција на моќ асистентот, професорот, во секој случај става збор за сексуално насилство или сексуално малтретирање. Да. И јас ја охрабрувам во оваа прилика, особено студентите, ако има некои студенти кои што не слушаат моментално, особено нив ги охрабрувам доколку забележат таков вид на сексуално насилство и малтретирање врз учениците, да не го премолчуваат во ниту еден случај, затоа што тоа е сериозно кривично дело. Да, и мислам дека една од работите која што се граничи потоа преминува и во корупцијата во образованието, каде што како се бориме, нели сите ние, сите сакаме да бидат малку поинаку работи. Сакаме се разбира, сега да кажем за оние кои што не слушаат, децата поминуваат половина ден во училиште. Апсолутно. И многу е, не е неважно како таму ќе се однесуваат. Јас не знам колку родители може би се сочили со тоа да не знаат зошто детето има отпор да оди на училиште. Да, има многу деца и што не сакаат ниту дома да кажат дека се трпат насилство. Да, не сакаат да кажат, а имаат отпор со оденето. Да. И како беше, делумно некојаш решават училиштата,
да го преместат проблематичното дете во друго училище и не знам во друг клас. Не е тоа. Да, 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 го спомена некој тоа. Мислам дека да, може би ќе го слушаме. Сега ова четврта снимка која што ќе ја слушаме е од професорот Барбареев, кој што ни сподели со нас интересни статистики за тоа колку е застапено насилството во Македонија во училиштата. Јас во најавата ставив едно прашање кое што мислам дека е зачудувачки може би за оние кои што не слушнале, дали Македонија е земја со најголем насилство во светот? Во училиштата мислиш ли обшто? Во училиштата. И сега тука дури имам интересни истражувања правени во нашата држава, кои што покажуваат дека Македонија е на самиот врв во Европа по ваков тип на насилство и ми се чини дека резултатите се помеѓу четирите земји со најмногу насилство во образовниот систем. И такви примери во изминатите месеци, особено, видовме навистина доста во нашето општество. И тоа е дефинитивно не само актуелен, туку сериозен, алармантен проблем кој што бара хитно решавање со цел брзо намалување или што е можно искоренување на ваквите состојби. Причини има повеќе, но може да се класифицираат во две групи според мене. Прво е криза на семејството и криза на општеството. И тоа не се само симптоми на насилството како проблем кој што се појавува во училиштето, тоа не е само симптом на кризата на семејството и кризата на општеството, кризата на училиштето, туку пред се губење на идентитетот на училиштето, на образовниот систем во просторот и времето во кој што се наоѓаме ние сега во нашето општество, губење на идентитетот на наставникот, падот на квалитетот на наставникот во нашата држава и падот на и намалување на идентитетот на ученикот. Е, наистина интересни работи поетите познани. Поетите се навистина. Да, апсолутно. Ние се малку глади ке не изведат оние кои што не слушаат. Не се слушаат тоа? Не се слушаат. Не се слушаат. Се гледа. Значи не се слушаат. Се гледа затоа што јадаме малку тука. Меѓутоа ке не изведат сите оние. На радио сме сепак. На радио е дозволено. Не, ние де факто сме на радио. Да. Да, значи, според некои статистики, Македонија е во топ земите во светот, односно во Европа, прва по насилство во училиштата и четврта во светот по насилство во училиштата. А во најголем дел се однесуваме како да не сме там. А во најголем дел се однесуваме како се да е супер. А замисли, има деца кои што животот им се уништува благодарение на насилството кое што го трпат. Сеја сетив. Значи, имаме ситуација дека има сведоќа објавени се на некои портали, например, кога се говори за булингот, за личности кои што се сега возрасни по 30 години, кои што кажуваат дека искуството со булинг во основно училиште им останало за цел живот. И да, носи имаш така слуша. Ке го пронедам тоа. Ке го пронедеш ти тоа. Во меѓувреме одиме со уште една снимка, Весна Тајковска, која што е од основното училиште Димитар Влахов, која што зборува за интернет насилството, значи сајбербулинг. Ова е многу кратка снимка, може да ја слушнеме, ние предходно го споменавме сајбербулингот. Значи што дека во последно време повеќе интернетот е место кај шо... Да, дефинитивно, затоа што пак и тоа е место каде што имаме најмалку надзор од возрастните, кои често пати не се доволно едуцирани и не знаат како да го познаат, ниту пак да го спречат насилството на интернет. А голем дел од родителите не ги контролираат воопшто активностите на своите деца на интернет. Затоа сметаме дека е важно да ги едуцираме и родителите, но и учениците сами како да се да го препознаат насилството, да го спречат, да не го прават и како да реагираат доколку се жртви на овој тип насилство. Еве, јас го пронајдов ова, сега само да ми отвори неколку наши сродни медиуми го третираат овој проблем. И велики Иванов, жртва на ученичко насилство. Имам 23 години, вели се, се уште се плашам од 1 септември. 23 години?
Така верите? Mm-hmm. Значи тоа е изјава на факултетите тука МК, нашите партнери, соработуваме со овој портал и еве неговото искуство можам да го споделам. Булингот од минатото ми остави значителни психолошки лузни, анксиозност на прво место. Кога да попад сам и ако поминам низ група луѓе што седат или стојат во круг, може да ми се случи да си помислам сега сигурно вербално ќе ме нападнат и ќе гледам што подалеку и побрзо да ги одминам. Го мразам 1 септември, вели апсолвентот Хириванов. Кој знае? Сега зашто ќе ме исмеваат 23 годишниот апсолвент, со ова мисла се била секој ден и одел по пата до училиштето цели 8 години. Траумите од психичкото и физичкото насилство што го трпел од своите соученици во основно училиште не се забораваат. Здравото од 1 септември се уште се чувствува иако е веќе возрасен човек и вели се сеќа како да било вчера. Тој напишал статус на својот профил на Facebook каде првпат проговорил за овој тип насилство, проблем што за жал вели често игнориран од страна на наставниците, училишните психолози и родителите. Најчестиот коментар на возрастните бил Игор вели: "Детата се, деца се не знаат." Булингот минатото оставил последици, да видиме. За разлика од него не треба се занемари фактот што дека има лица што се далеку емоционално послаби и дека се којдено ученичко насилство може да доведе до самоубиство на тие лица. Има да, безброј вели да, случаи. Го спомена и психологот тоа, дека во светски рамки има случаи на самоубиства на деца као резултат на булинг. Еве зашто му се посмевале. Кога бил вели, што ја кажав беше искористено за посмев. Знае да ме исмеват, оти не игра футбол, дека бев слаб, дека повеќе се дружев со девојчиња, за лиштата што ги носев, за тоа дека моите не ми даваат доволно вановодници пари за големиот одмор. Често знае без причина да фрлат нешто моен из позорец, да ме удираат. Со години трпев психофизичко насилство. Се мразев себе си, се чувствував осамено. Не ни знаев што значи зборот анксиозност, но ја чувствуваш уште тогаш. Ми беше страв да прозборувам, ми беше страв исходниците да поминам и во тоалет да одам. Говори да. Како на родителите никој не им кажал што преживел и вели дека не знае зашто било така. Не знал зашто не им кажал? Да, не е свесен зашто. Не, вели, бев кај учителката да се пожалам, таа ми рече, ако де, кога ќе ја каже дека ме малтретират, им веше да не го прават тоа на многу индиферентен начин. Класната чувствуваше голема емпатија спрема мене, ги вадеше настрана врсниците што ме малтретира и сериозно разговараше со нив, но и тоа беше безуспешно. Булингот продолжи. За проблемот никош не бе запознаен ни педагогот, ни психологот, ни директорката, ни тупак моите родители. Да, да, ова е много страшна, да, страшна исповед. Мислам дека е на прво место, на прво место е да се говори за тоа. Тоа е на прво место. Сега сум апсолвент на педагошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Шип и сум доста гласен во однос со неправда, дискриминација или булинг да не се наврскило било кој велики рек. Еве. Иванов, мислам дека беше. Така. Да, навистина жална потресна. Ама вистински пример, многу опфатен. Апсолутно и што на крајот мислам дека професорот Барбарев кажа дека сите ние имаме по некоја лузна од нашето образование како резултат на насилство и на малтретирање кое што ни е правено едни врз други безпотребно. Апсолутно. Одиме со следната снимка. Мислам дека следна снимка ни е број 6 ли беше, Саше, Славица Глигорова. Да. Како се решава насилството, тоа е исто еден добар пример за тоа како тие во ЕМУЦ се снаоѓаат со овие случаи, иако знаеме нели дека има многу. Кај што за среќа кажа дека се намалуваат случаите. Да, според неа да. Да, па и навистина последните години на времето на физичко насилство. На време, да, на физичко насилство, на времето беше како некое правило тепачки да има. Сега не, меѓутоа затоа треба многу повеќе да се препознаваат другите. Но, еве како ти реагираат, како се обидуваат да се справат. За случаите на насилно однесување во училиштето, најчесто дознаваме од самите ученици, кои го пријавуваат насилното однесување во педагошката служба, класниот раководител и наставниците, директорот и други вработени. Значи, тоа може да биде администрацијата или техничкиот персонал, кој што исто така секојдневно се во комуникација со учениците. Во училиштето постои протокол за заштита на учениците од насилно однесување. Најчесто насилното однесување во училиштето го решаваме во склоп на самото училиште. Ги повикуваме на разговор родителите на учениците, класните раководители, наставниците, а по потреба и директорот. Разговараме и заеднички бараме решение со цел разрешување на конфликтот. По потреба се изрекуваат и соодветни педагошки мерки на учениците, кои предизвикуваат насилство со цел воспитно и превентивно делување.
Исто така, во Законот за средно образование е предвидено задолжително советување на родители, чии деца покажуваат несоодветно однесување во училиштето. Советувањето се реализира во училиштето од страна на стручната служба и тоа е задолжително, нели, со закон предвидено. Исто така и класните раководители на класните часови задолжително реализираат теми со кои ги едуцираат учениците за спречување на насилството и најчесто тие теми ги црпат од прирачникот за животни вештини кој што е задолжителен за реализирање на класните часови. Значи содржините се во тој прирачник и од таму класните раководители го спроведуваат, ја спроведуваат таа едукација. Не е кива мудак веќе, Саше. Степањето, веројатно. Ми споделуваат, мислам дека луѓето не коментираат на Facebook затоа што не сакаат, затоа што ги е срам да споделат со нас, затоа што тука не се анонимни. Меѓутоа во... Ние гарантираме анонимност. Не, па, ќе ги видат сите. Кај нас што ни пишуваат во чет, јас ги читам сите тие коментари. Вели, кај нас имаше бурик од ученици на наставник. Мислам, кој ти е овој хумор? Зашто па... Насилство на некој начин, да, зашто не, како не? Од ученици на наставник? Па да. И не може да се справи со тоа? Е, тоа е друго, дали може да се справи? Не, па има, ќе дојде прв пат, ке... има ситуација, значи, јас не мислам дека не Добро, е нужно, тоа е искрено. Еве, што ни, личността што ни коментираше, нека објасни добро, веќе мене ми има логика, меѓутоа нека објасни што се случувало со булингот од ученици на наставник. Го споменавме Игор случајот во Неготино. И еве да ти кажам што Лидија Зорба, таа е психолог, што коментираше за тој случај. Вели, ово не е ниту прв, ниту единствен случај на насилство на деца врз деца. Го има почесто и во сите градови. И вели дека уште поголем проблем е што го гледали и други дета. Во основа се работи за социопатолошко однесување на дета кое е научено дома, во примарното семејство кое е дисфункционално и каде што има насилство. Тоа го кажавме неколку пати. Тоа што никој не реагирал туку, сите гледале, објаснува таа, исто така не е чудно. Така ги учат дома да седат настрана и да не се мешаат. Да. Сиеджиството како модел на однесување стана типичен за македонскиот менталитет и тоа децата го учат дома во училиштата, пак отсутствува во питната компонента во образовниот процес. Тоа се сериозни проблеми кои долго перзистираат и допрва ќе ги гледаме последиците. Вели, учениците биле повикани и им е изречена педагошка мерка, до нивните родители испратени писма за да дојде на советување известен и полицијата. Но рековме, нема епилог. Една Марија ни вели, малку би се менува гласот од време на време. Да, ни се менува гласот од време на тоа не, не можеме да откриеме како технички проблеми. Не знам што е. Ми го објасни личноста што ми коментираше, за не знам дали да ги откривам идентитетите. Не. Вели што се смеш, не е смешно. Жената не сакаше на час да дојде, навреди и смевање. Колку да си стар и да си наставник и што и да си, не значи дека си задолжително способен да се справиш со тоа. Браво. Значи, затоа реков јас дека има. Абсолютно. Реално, можно е да предмет на... Од тој аспект... Я мисля дека се шегува, пошто постоја на шегува. Бидејќи класично, булинг прво се мисли на... Ой, да, и предпоставам дека е најзастапен. Најзастапен, и тоа не дека не се... Иако има и обратно, иако ова не е класичен булинг, затоа што булингот по дефиниција е некаде на иста возраст. Да. Се. Значи, генерацијски тука некаде да се. А ова ќе му дојде, не знам, као насилство. Во одредена смисла, интересно е тоа што децата имаат постојана потреба да вршат насилство. Е, прашањето е зошто би имаат? Не знам. Е, зошто? Независно кон кого, некои од децата имаат постојана потреба. Едно од одговорите е дека тие се сведоци на такви модели на однесување. Значи, ако тие дома се сведоци дека насилството, навредите, пцувањето е нормална работа, тие... Тој модел на однесување ќе го реплицираат и над. Тоа кога ќе се барат корените, причините, меѓутоа, веќе, и тоа е да, така е. Значи, корените се таму некаде, како и на секој насилник, нели? На серијски убици, не знам, тие се малтретирани па излеговодни. Ама, што со решавањето на работа? За тие е најдискутабилно да направим и за тие емисија. За серијски убици. А кој да не биде гости?
Не, окей. Сакам да кажам, кога дојде ред за решавање на работите, јас многу сум приврзаник на тоа дека родителите не се реални. Ич не се реални, редко кој признава и кој ќе треба да дадат на советување тие, не знам, кој кажа денеска пример за родителско кога излега некој? Мислам дека некој ни каже интересен пример. Или јас интересна поента ми пратија, ќе кажам. Јас сум вели жртва на булинг. Сите тие кои што ми вршеа булинг сега се неуспешни во дадена смисла личности. Интересна поента е тоа. Дали оние кои што вршат булинг, дали оние кои што се насилници, во понатаму во животот многу потешко се снаоѓаат во општеството од некоја, да кажам, условно во одредена успешност. За жал во некои други области доближи се малку до микрофонот. За жал во некои други области напредуваат. Извини. Не знам, многу интересно. Да, во некои други, не знам, да, стварно е тоа интересно затоа што има две страни таа вистина. Зборувавме со професорот Барбарев кој што кажа од друга страна пак тешко е на децата да им се објаснат вистинските морални норми и вредности затоа што тие гледаат дека поуспешни се оние кои што немаат морални вредности. И сега си велат зошто. Ама сепак пак не ништо не е причина да се врши такво насилство и реков ако се враќаме во тоа кај се причините што е сето тоа на вистина ќе се отиде, ќе изанализираат луѓето, ќе се најде што е причината за појава, ама како да се бориме против тоа, да. На вистина. Јас мислам дека премалку е, мислам дека многу се свесни психолозите, затоа што е тоа нивна област во училиштата, педагозите, а мислам дека наставниците не се до крај треба многу повеќе. Ако, еве, да направам една споредба, 81-во ли се појавила СИДА-та? И потоа се говоре за сидата, па семинари, како да се заштитиме од ХИВ, ќе се појави нешто друго, семинари, она. Семинари, ајде, така највеќе ги препознаат. Да, да, јасно, кампањи. Се ангажира обштеството околу тоа. И за ова треба се ангажира. Да, да, уште како? Министерството, се ангажира, што ние сме... Ние, да, ама ние сме министерство. Значи, он е надлежни институции, треба што е можно повеќе кампањи, работа со наставниците, тие треба да го препознаат и со родителите. А ова што го реков, не знам кој ни го кажа денеска, на родителско кога биле, за родителите што беше ситуацијата, вели, отидовме на родителско, вели, и завршија се, како било, што било, на крајот наставничката, вели, и морам да кажам на кај тоа и тоа дете, две ги споменува, многу ни се проблематични, значи мора да знаете родители, мора да преземете нешто. Излегуваат надвор, тие родители на тие проблематичните деца ги слушат како одат и си велат, како ни е срам пред сите таму да каже, ова нема смисли, така натаму. Срамот, ние од срам си патиме. Да. Е, знаеш колку работи се знали од тоа што кеќе народот? Еј, да, многу. Имаме ли други снимки? И ајде, како да имаме многу снимки, имаме уште 15 минути. Да, како се забележува насилството во училиштето? Тоа е нешто што го говорат сега. Да. Како, мене навистина ми беше прашање тоа, како го забележуваат насилството? Весна Трајковска, психолог во Димитар Влахов. Прво што може да го забележат насилството се одделенските ръководители и наставниците, бидејќи тие се најчесто најмногу со децата. Во малок возраст тоа се во одделенска настава, одделенскиот ръководител речи си цело време со неговите ученици. Значи тоа е прв кој го регистрира и го коригира неприфатливото однесување, дори пред да стане нели насилство. Доколку е потребно во овој случај се вклучуваат источните служби. Значи со помалите ученици честопати наставниците можат и умеат и сами да се справат, затоа што разговарат со своето одделение, ги подигаат свесноста на учениците и одговорноста за своето однесување. Додека и по-големите ученици, најчесто учениците го пријавуваат насилството, може да го пријават и сами, но исто ако одделенски раководител или друг наставник го примети, овде се вклучуваме и ние стручната служба. Значи, може да се случи, да. Често пати пријавуваат и ученици кои го трпат насилството, односно кои се еве жртва во еден конфликт, речемо. Пријавуваат и самите ученици, тоа го кажа Десна Трајковска, Трајкова, како и да е. Секаш што мене слушаат додека ова снимките. Бедат, јас ти кажав чао. Добро, значи...
на тонот работиме, се надеваме но... дека нема да бидеме како, како бевме. Успорена, како плоча на 33. Да. Обртај. Кој збор е за обртај? Кој збор е за обртај? Вртежи се кој те нешто. Инаку, пред да ги слушнем, пред да го слушнем, да ви кажам. Според Евтим Пејовски, директор на Средното електротехничко училище Михајло Пупин во Скопје, вели, единствено решение е разговор и разговор со ваквите ученици, значи само разговор, и после вели... Со насилници, да? Да, родители, обрнете внимание на децата, еден друг директор го вели тоа. Значи, интересно, ако имам нешто интересно, ќе споделам подоцна. Како е? Добро, ај до кога? Окей, ај до кога? Снимки. Кирил Добранеев, значи доктор на педагошки науки, кој што зборува или се обидува да го лоцира проблемот, каде е проблемот? Кај нас, всушност, ако направите една анализа, ќе видите дека средината, обшеството е антивоспитно. Ви имате проблем, како учител, како педагог, да му објасните на едно дете дека треба да биде честно, морално, воспитано, кога има еден стилен аргумент дека нечесните, невоспитаните, проблематичните, подобро си поминуваат во нашето обшество. И тоа е сериозен проблем, и они го тоа гледат. Ке се среди тоа. Окей, тоа е тоа, генерално имам уште неколку статистички податоци, факти околу булингот. 43% од децата биле жртви на онлайн булинг. На едно од четири им се случило повеќе од еднаш. 70% од студентите забележале константен онлайн булинг. Значи, онлайн булингот е сериозен проблем. Над 80%... Може би најзастапен. Па, ако поминуваат најголем дел од времето таму, најзастапен е. Над 80% од тинејџерите користат мобилен телефон, со што тој станува најчест медиум за онлайн булинг. Логично, нели? 68% од тинејџерите се согласуваат дека интернет булингот е сериозен проблем. И ова е многу интересен податок. 70% се согласуваат дека е сериозен проблем. Сите знаат дека е проблем. Меѓутоа, никој не се зафаќа да го реши, а од друга страна има повторно насилници, има луѓе кои што го вршат булинг. Тоа што го говориме сосема јасно, реков дека е сериозен проблемот и дека не треба да се остави на стихија и на само на разговори, за жал. И уште еден податок кој што се смета за точен, 81% на млади луѓе сметаат дека онлайн булингот може полесно да помине неказнето отколку булингот во живо, што е логички, нели? Па добро, ако забележиме дека во држава и многу такви работи објавени на Facebook тешко се докажуваат, уште сме во проблем со сајбер криминалот да се истражува, и токму затоа веројатно. Меѓутоа, последиците се прилично сериозни, бидејќи мислам дека
ефектот е, речи си, ист како и вака да биде во школските ходници на вредувањето или на паѓањето. Ефектот е исти, затоа што сите се на Facebook, сите се на социјалните мрежи и таму, Бога ми, уште како може да се нанесе штета. Апсолутно, и некој... знаеш што е многу интересно, 90% од тинејџерите кои што виделе интернет булинг рекле дека не презеле ништо околу тоа. Значи ова, ај нека, но... нека ова емисија биде барем еден апел до сите оние кои што се сведоци на булинг, независно како, сведоци на малтретирање, ако сте сведоци, преземете нешто, имате моќ на вистина. Ако, независно дали сте во основно, средно, на факултет, било каде, верувајте дека ќе ви биде многу убаво ако преземете нешто и ако видите дека се решил некој проблем као резултат на тоа што сте вие презеле нешто. Пак ќе подсетам, нашите деца, вашите деца, сите деца ги оставаме половина ден во училиштата. И уште како е важно да размислуваме за ова, уште како е важно да се бориме против тоа. Затоа што нели, ние, некој од нас, некој од граѓаните и од родителите реагираат само кога нивното дете ќе биде во прашање, некој замолчуваат. Апсолутно треба да се многу повеќе да се разговара, пак повикувам и знам оние кои што слушаат да се да се посвети малку повеќе. Еве еден наставник, професор ни коментира како учител, вели во целоста согласува со тоа. Нашиот пријател Добри. Добри, така. Да, така е, поздрав до него. Одиме со снимки, Саше. Славица Глигорова, педагог во Емуц, вели причини и последици за насилството, тоа е веќе одиме во она и мораме побрзо да одиме. Одиме во она дел, во оној дел за последиците од насилството, ќе одиме со снимки, се повеќе помалку ќе не слушате нас. Причини и последици, Славица Глигорова, педагог во Емуцот. Причината за тоа да имаме појава во овја возраст кај младите луѓе да навредуваат некој, да имаат насилство, да ескомуницираат, и кои би биле последици на, на децата кои што се предмет на злоставување? Па, вака, сметам дека причина за појава на насилно однесување кај младите се изместените морални и обштествени норми. Од секојдневната работа со учениците од моето училиште можам да кажам дека најголем проблем е селувањето на родителите, на учениците во странство со цел подобра екзистенција. Голем е процентот на ученици во нашето училиште кои што живеат со еден родител или без два родитела, и во овие семејства изостанува секојдневната комуникација со родителите и воспитното делување од нивна страна. Децата живеат со своите старатели, најчесто баба и дедо, кои во потполност не може да ја заменат улогата на родителите. И во таква една ситуација можеме да кажеме дека тие и стануваат понекогаш насилни, да, агресивни. Може ли да се забележи како би делувало кога едно дете биде жртва на вакво насилство? Па вака, ако насилството навреме не се спречи, жртвите на насилство може да имаат последици. Например, постара личност за тоа, една од 10 жртви на булингот, ки ги информираат родителите. Девојките се два пати по-подложни да бидат жртви на сайбербулинг. Некако... 58% од децата признале дека некој им кажал нешто злобно или повредувачко на интернет. Повеќе од 4 од 10 рекле дека тоа се случило повеќе од еднаш. Одиме со снимки. Одиме со... Славица Глигорова, или не, Весна Трајковска, мислам дека е наред, така? Да, Весна Трајковска. Кои се жртвите на насилство? Кои личности се жртви на насилство? Кои од младите се жртви?
Да, значи во глобала насилството, жртви на насилството најчесто се деца кои се по-социјално повлечени, деца од маргинализирани групи, деца кои се со некаков физички или некој друг инвалидитет, значи со посебни потреби. Најчесто тоа се жртвите на насилство. Меѓутоа, во училиштето кај нас барем немаме случаи на насилство меѓу етнички групи, немаме малтретирање на некое такво дете. Меѓутоа, во глобала тоа се, нели тоа е шемата на, на тоа кои деца се жртви на насилство најчесто. Ете, значи, жртви на, на насилство најчесто можат да бидат деца од маргинализирани групи, деца од различни етнички групи, социјално, да речам, по-слаби. Да, сето тоа држи, меѓутоа мислам дека многу, кај многу голем дел од граѓаните, па и од просветните работници, може би често пати ќе направи забуна за да се разликува дискриминацијата. Ница Глигорова, тоа е исто една интересна... Тоа што јас толку многу го кажувам. Интересен аспект, да, кој што ти го потекна. Дали родителите прифаќаат дека нивните деца би можело да бидат насилници? Славица Глигорова, педагог во ЕМУЦ-от, ја слушаме неа следна. Има многу родители кои што не сакат да прифатат дека детето им е насилно, дека детето е проблематично, дури се лутат ако некој им каже. Тоа, мислам дека многу често тоа се случува. Дали се намалува тоа и колку прифаќаат родителите да соработуваат, да разговараат? Па доколку се јави проблем, мислам дека поголем е процентот на родители кои сакаат да соработуваат со цел да се надмине овој проблем, и мислам дека е поголем процентот на родители кои што прифаќаат дека нивното дете има, значи, некој вид на насилно однесување. Иако може би, нели, тешко е да се соочат со вистината, меѓутоа мислам дека е поголем процентот, доколку има, нели, докази со кои се потврдува тоа однесување, мислам дека е поголем процентот на родителите кои прифаќаат и кои имаат желба да соработуваат со цел да се надмине овој проблем. Е, интересно, зборуваше Славица Глигорова, педагогот во ЕМУЦ-от, дали родителите прифаќаат дека нивните деца би можело во одредена смисла да бидат насилници или да бидат предмет на насилство во училиштата. Ние тоа истото прашање го поставивме и на Весна Трајковска, која што е психолог пак, и која што зборува дали соработката со родителите е доволно добра. Таа спомена дека во одредени случаи е добра, меѓутоа во одредени случаи недостасува, заради тоа што, вели, голем дел, тоа што зборувавме и со Тони предмалку, дека голем дел од родителите не сакаат да прифатат дека нивното дете би можело да биде предмет на насилство или да биде насилник. Интересно е тоа што голем дел од родителите не и контролираат децата на интернет што се случува. Никој. Да, и кога ќе дознаат дека тоа едно со години се било насилник, се изненадуваат, а зошто се изненадени кога со години не проверили што прави на интернет. Игор Стојанов, ти мене, колегата твој, не можеш да ме натераш два дена да бидеме без интернет во интерес на емисијата, не па децата, да. Што сега телефоните уште од мали ги земаат. Отидовме надвор од терминот, ше одиме со снимки. Ако да. Весна Трајковска, кој што реков, психолог во психолог кој што ни зборува за тоа дали има соработка со родителите, и после одиме со серијал на снимки за последиците врз децата, кои што се многу интересни со сема на крајот. Останете, ги прокоментираме ние. Бидете тука. Значи, соработката со родителите не е на најзавидно ниво. Често пати родителите во денешното општество се многу зафатени, работат долги часови. Имаме семејства со еден родител, имаме семејства каде што едниот родител е со месеци одсутен на работа во странство или слично. И од тие причини
често пъти родителите не се секогаш достъпни за училищните служби. Меѓутоа, од наша страна, ние правиме напори да ги доведеме во училището, да стапиме в контакт со нив, нередко правиме и посети во домот во случај на потреба, особено кога најчесто тоа е кога учениците се по-долго време отсутни, за да ги откриеме причините и да го наведеме родителот да ученикот се врати таму каде што припаѓа, односно во училището. Со кикириките го претераме. Со кикириките, да. Зато што сме гладни, што да правиме? Не, добро, ајде. Одим сега со серијалот на снимки кој што зборува за последиците врз децата. Најпрво ќе ослушнеме професорот Барбареев кој што збори кои се последиците врз децата. Ова е многу важно да ослушнете, затоа што за сите вас кои што можеби го подценувате насилството во... А многу голем дел го подценува, за жал. Ајде слушнеме. Тоа е период кога децата го градат идентитетот на себе врз основа на тоа како другите ги гледаат нив. Ако детето е предолго изложено во средина во која што вие постојано ќе му зборувате, ќе го навредувате, ќе го злоупотребувате, дали физички, дали сексуално, дали емоционално или на некој друг начин, детето врз основа на тоа ќе формира својата слика врз себе, бидејќи на човекот му треба друг човек за да стане човек. Наспрема тоа, од тука пораката е дека ако младите луѓе во периодот на социализација, во периодот на нивното созревање, на градење на идентитетот, на сликата за себе, кој што е период кој што започнува од 10-та, 11-та година и трае до 18-та, 19-та година, значи тоа е динамичен период на тој процес, ако вие детето изложено во една позитивна средина, ако точно се знае што е навреда на неговото однесување или навреда на неговата личност, тука психологијата има одговори на тие прашања, но таа е премалку присутна во образовниот систем, премалку практично се разговара на овие теми. Така да тоа се многу сериозни теми и мислам дека секој од нас во ова држава има некаква лузна од своја система. Последиците на насилството се различни, значи може да бидат од по-благи симптоми на депресивно и анксиозно несување, страв да се оди на училиште, страв да се излегува од дома, во зависност од тоа каде се врши, каде жртвата трпи насилство. Опфаќаат, може да бидат разни други симптоми, како несоница, агресивност кон други деца, значи исто жртвата може да го копира однесувањето на својот насилник. Може да биде дури симптоми, мислам, се случува, ева, во светот имаме примери каде што жртвата дури извршува и самоубиство по една серија на малтретирање од страна на еден или група на соученици, врсници, може да си возрастни личности. Подолгорочно, да, значи тоа влијае неминовно врз самодовербата на личноста, нејзината отвореност во социјалните контакти, желбата за дружење, значи може да влијае долгорочно. Остава телосни сеопфатни последици врз личност. Оваа возраст, особено во пубертетот, учениците се најсамосвесни за своето тело, најтешко ги сваќаат овој, особено психичкото насилство, нели, тој тип на навреди, забелешки, оговарање, значи го доживуваат многу трагично и доколку не им се овозможи помош, немаат каде да се обратат или немаат доверба да пристапат кон некого за да го изложат својот проблем, често пати може да трпат трајни последици. Во случај на такво забележено однесување од било кој од родителот или од наставникот, потребно е да се се даде на психолошка помош на тоа дете, дали тоа ќе биде во училиште, дали ќе биде надвор од него. Нормално прво во училиштето ние сме дел од нашата работа и најсуштинскиот дел од нашата работа како психолози во училиштето е да разговараме и да работиме со овие деца на тоа да ги повратат својата самодоверба, да ги решиме тие проблеми кои ги нив мачат и кои придонесуваат за појава на симптоми на анксиозност, агресивност, депресивност и било што друго што е реакција на насилство и да, значи, да направиме да се чувствуваат подобро, безбедно во училиштето и да ги оспособиме војнина да се подобро да се справуваат и со
било какви конфликтни ситуации. Но освен тоа, ние често работиме и со групата на деца кои се сведоци на насилство, значи или на било каква конфликтна ситуација. Да, не само последици. Да, остава последици врзни со тоа што учат негативно несување и остава простор да, дека тоа несување е прифатливо и не е казниво. Значи тоа е нешто што ние мора да го спречиме. Секогаш кој има некоја таква ситуација, еве се случило било каков инцидент, тепачка, раздор меѓу двајца ученици, разговараме со жртвата, со тој што е го врши насилството, но разговараме и со децата кои се исто во улога на публика овде, бидејќи сите тие треба да знаат дека на некој начин со тоа што ќе го гледаме насилството, ништо не превземаме, ние сме поддржувачи, соучесници, затоа работиме на тоа децата да развијат својата свесност за почитување на своите права, на правата на другите. Ете, тоа е тоа што му е мислиш. Не, ме замисли нешто што кажа што не го слуша. Да, ги слушнавме сите снимки, односно да, ја слушнавме снимките кои што се поврзани со тоа последиците од насилството и видовте, односно слушнавте дека станува збор за сериозни последици кои што младите личности и понатаму возрастните личности ги трпат во текот на својот живот како резултат на насилството. Повеќе од јасно е тоа, мислам дека апсолутно. Пак ќе кажам, многу малку внимание се посветува, пак ќе кажам, оставено е претпоставам на оние луѓе кои што ние се одлучивме денеска да ги консултираме, психолозите и педагозите. Родителите многу не се замараат со тоа, се замараат кога ќе дојде ред да се случи на нивното дете. Да. И инаку ги минимизираат. И никој не се замара дека не се случи. И како беше тоа? Такви се денешните деца. Да, да. Многу или темпераментни како, се. Да, како беше темпераментно ми е детето и вели, ма невоспитано ти е. Така беше муаветот. И мислам дека не треба се лажеме самите себе, а за последиците многу повеќе од колку што кажавме во оваа емисија. Најдобро кажува студентот кој што кажува како и ден денес. Ја дури мислам тоа не дека се те родители се малку како горди за она што се случува. Мислам дека се малку како горди за ако нивното дете е насилно. Доминира. Аха, моето да. Не се предава, ќе го биде. Да. И нема, има тука многу работа. Многу работи се пропуштени, како што кажа и професорот Барбарев. Практично немаат време. Како и се она друго, нели, родителите немаат време за децата, немаат време. Да. Многу работа, многу бизниси и сето много тоа пари. Си повлекува. А да не говорим, јас мислам дека ќе треба еден, и се договаравме да говориме во некоја од наредните емисии за тоа кој сакаат родителите да ги стават децата во елитни класови. Па трката во училиштата. Па моето дете е најпосебно, најубаво, најпаметно. Ајде да те прашам колку пати си слушнал и сите што не слушаат, колку пати слушнале за тоа дека морале да земат патики на детето многу скапи затоа што некој друг носел многу скапи патики. Значи, и тоа не е булинг, меѓу тоа е еден проблем за кој што можеби некош ќе говориме. Да, овде уште две снимки имаме. Ја слушаме прво Весна Трајковска, кои се тие што вршат насилство, и сосема за крај ќе ослушнете професорот Барбареев, дали ние имаме стратегија за тоа како да се справиме. Тоа што го говорам јас цело так. Време, пак, да, ајде, слушнеме основана оно што денеска го разговаравме и го добивме како сознание и јас и ти на некој начин. Дали да ислушнеме двете снимки одеднаш затоа што веќе 10 минути сме над терминот и ќе се одјавиме потоа. Не е проблем. Значи, најчесто децата кои вршат насилство били изложени на овој модел на однесување. Ние имаме нели лепеза на фактори кои влијаат за тоа како ќе биде однесувањето на личноста. Дел од тие се и биолошки, генетски, но во голем дел насилното однесување е резултат на тоа што е научено од средината. Значи, семејството каде расте, пошироката заедница, средината, културни и социјалните норми кои ги прифаќа поединецот и слично. Имајќи го тоа во предвид, ние треба да бидеме свесни дека самите во степенот и времетрајањето во кое сме со децата вршиме големо влијание на нивното однесување. Значи, ние прво, сите ние треба да бидеме ненасилни, да го пријавуваме и да реагираме на насилното однесување во смисла на негово прекинување, санкционирање и слично. И да, значи, цело време да сме свесни дека ние сме модели на однесување. Освен тоа, наша задача во училиштето е да реагираме и во случај да приметено однесување во рамки на семејството. Значи, секој што ќе дознае или ќе има сомневање за некакво насилство во рамки на семената средина е должен тоа да го пријави до надлежните органи. Ние всушност немаме
сериозен план, сериозна стратегија. Нема Македонија никаква стратегија за решавање. Тоа речам на некој напастие што им се дале на сите школи како проекти кои се осум проекти. Доминантното регистрирање и артикулација на ваквите гласови доаѓаат од индивидуалци наставници, доаѓаат од невладиниот сектор, од загрижени невладени организации. Многу малку се разговара за ова во нашето Министерство за образование, многу малку се разговара во училиштата, многу малку се прават конкретни чекори за решавање на одредени ситуации. Најпознатата форма на решавање е префрлање на ученикот од едно училиште во друго, но таа форма ние знаеме 50 години во нашето општество. Но не секогаш тоа е вистинското решение. Според мене нема сериозен акционен план како да се соочи со тоа, како да ги намали овие проблеми. Ете, немаме сериозен акционен план, немаме стратегија, нема гайдлайнси кои што би ги добиле. Нема некој да го покрене тоа прашање. Освен некои невладени организации, некои медиуми. Некои новинари таму. Да, некои медиуми, некои невладени организации, некои поединци кои што би можеле да го покрене тоа прашање. Меѓутоа, генерално државата нема стратегија. За жал. И мислам дека ова емисија се надам да повториме, да емитуваме, да репризираме колку можеме повеќе, да испратиме до Министерството. Мислиш? До надлежните. Па сега. Да. Зошто да не? Зошто да не? Или извадоци од неја, или... Зато што потребна е иницијатива. Ја не знам кој треба да покрие иницијатива. Да ја дадеме на пратениците. Па на сега. Кој? На пратениците. На сите. Не знам кој, во кој група тоа е. Веќе, тоа е веќе друга работа. Некој е во плави оркестр, некој е во... Како и да е. Мислам дека некој треба да покрине иницијатива, па на крајот на краиштата размислам зашто тоа да не го покринат наставниците. Да, би можело. Училиштата? Би можело. Ни да. Фелата, психолозите би можеле да го покринат, педагозите во самите училишта и така. Факт така. Дека сериозен е проблемот, факт дека е потребно оно што Барбарев кажа дека го нема. И уште како е потребно и треба се работи на тој план. Сајбер... Стоп булинг, да, се овие форми на булинг кои што се наведени тука, гласини, повикување на имиња, зафркавање, лоши збови и така натамо. Се надам дека малку придонесовме да ја разбудиме свеста, барем кај мал број, барем кај оние кои што не слушаат. Да се разбереме, ние ја разбудивме свеста и со самото поставување на темата имавме многу реакции. Да. Имаше споделување на примери, имаше колешки наши кои што рекоа, јас имам пример, реков дојди во студиото, говори, ама веројатно зафатена нашата колешка. Така да, да, проблемот е актуализиран. Јас морам да се заблагодарам и на Славица Глигорова, и на Весна Трајковска, и на Кирил Барбареев, и на други психолози и педагози во Штипските училишта, кои што изразија подготвеност да разговараат со нас, но премногу ќе ни беше. Да, значи, да, благодарност да. До сите, бидејќи имавме на вистина отвореност за соработка на оваа тема. Може би е тоа добар почеток, барем јас така мислам. Се надевам. Океј, ви благодарам на сите кои што бевте заедно со нас на Универзитетското радио, ви благодарам на сите кои што бевте заедно со нас на интернет, одговорен уредник Игор Стојанов, реализација Универзитетско радио, уредници, водители Игор и Тони во ова издание, техничка реализација Александар Максимов, благодарност до Мерт кој што денеска беше заедно со нас, се надевам дека од следната емисија ќе не биде техничка подршка и ќе имаме подобар стриминг. Бидете трпеливи, слушајте не. Сите емисии можете како аудио да ги слушате на mixcloud.com/ugada.fm. Ние уште од сега размислуваме за другата тема. Така е, ако имате предлози, пишете ни на facebook.com/ugada.fm. Чао од нас! Толку!